Зима, голема зима, а јас еве тамо седнат на една од фотељите и така заспан во сонот слушам некој чуден, необичен глас, ми вели: „Добар ден.“ Мајката, се сепнав и гледам пред мене сонце. Сонцето лично и персонално, во зимски капут, се тресе од студ. Велам: „Добар ден, добар ден, многу почитувано сонце.“ А тоа ми вели: „Слушам, сте имале големи проблеми, маки, големи маки. Би сакал да ве земам под свое, да се грижам за вас, та и вие да бидете деца на сонцето.“ Да ти ебам исток, да ти ебам запад, да ти се наебам на транзицијата, да ти се наебам. Не е крај на светот. Баталија кафаната, ќе направиме нова. Шо бе, дупле? Бе, ти беше шеф на смена. Ќе те распарчам и на кучињата. Те ме разбра? Марш! Тато, дојди вамо! Крал! Крал! Ја мислев дека сега ми почнуваат најубавите години на мојот живот. Овен! Овен од злато! Ќе биде кралица, ќе живее во палата. Опа! Каков идиот. Одвратен е. Ти знаеш дека нема да се мажам со него, така? Ќе се омажиш и точка. Девет Мерцедеси, 3 хектари парк, хидроавион. Немој, немој да си ја секираш душата. Се работи за милиони. Шо пре овој, бе, пичка ли му матерна, бе, касата таму, бе? Але! Што ти рече директорот? Лајна од мамути. Знаеш колку те сакам? Колку? Многу. Цело време сонувам еден ист сон. Сите дома стојат и само ме гледаат, ме гледаат.